И здраво на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска, како по наслов, денеска ќе правиме хаус тур на мојата нова куќа. Шалам се. А денеска ќе го напуштаме овој напуштен објект. Пак се шалам. Денеска ќе го истражуваме, ни рекоа дека не е целосно истражено. Идеме втор дел на истражување. Ни рекоа дека има некој, како да кажам, дека некој се качувал, доаѓал, некои деца доаѓале, дека имало отворена цела празна тераса од онаа страна, ние го видиме дека има, не знаеме. На крај ќе идеме од таму и од позади имало подруми, што исто не ги знаеме дека имамо. Сега нема да опширно да покажуваме, оти знаеме како изгледа се. Ќе почнеме одма на брзинка, дечки. Значи, ова ми е тука дневната соба, ходникот. Тука спием ја, тука едитирам видеа. И ќе почнеме од горе, значи, кажува дека имало човек, што не верувам, малце мош некој што просе нешо, дека тропал нешо вечериња. Ние не чекамо скроз вечер да дојде, но немавме време многу да се чека. До 7:30 сме пуштени од дома. И камерман, ако може да пушти блиц. Идеме према среќни ние. Камерман не може да пушти блиц. Идеме, значи, тука ми е вецето, купатилото, губе се дето од позади. Значи, тука е, тоа, знаете ги сите, значи идеме ние горе на бутното место. Ево га. Ето го таа едната тераса, таа го знаеме која си, што си е. Еве, дечки, кој го имаше видено видео, оново видео знаеше дека тука затворена беше врата. Значи, ви реков дека не доаѓаме ние, само тука многу деца доаѓаат. На, така нема што да идеме, знаеме да сите како е. Е, таму кај што го почнавме видеото. Освен ако... Еве ја таа тераса, дечки. Ние никога не сме ни ја виделе како некој имало тераса тука. Ово видео знам дека се брзам, дека сакам, дури кучиња више страдаме, фаќа тука. Машала. Ево. И ето го таа тераса. Значи, ето, го откривме Алкатрас. Не знам, повракан сум цели, имам некој страв мене. Не знам зашо, ама ето. Имам си некој страв, така. Тоа? Мислам дека од колата. Е, сега стварно не е трипување. Не, па мислам дека ќе се тешам дека кола тропнала. Идеме горе сега. На последниот спрат, да видиме дали има тука нешто. Ето вратата. Значи, кажува дека тука нешто тропнало. Не знам, нема ништо што може да не заплаши или да тропне. Значи, тука да видиме. Не, не, ние тука тропнемо, него. Некој, не. Како некој да слушам да оди од прегеска. Не е ништо губење, нешто што се прават некои. Ќутите малце. Ето. Некој толку од прегеска. Ништо немам увидено страшно. Ништо опасно. Не знам, идемо сега доле. Скроз у подруми. Не се подруми, тоа нас ни рекол дека се подруми, нема подрум тоа. Но сега идеме. Идеме доле, сега ќе се стопираме тука на ова, да се симнеме скроз доле и се јавуваме од таму. Поздрав. Ево, дечки, дојдовме од, па, од десната страна на објектчето. Идеме во тие две врати. Едната е отворена, да се заблагодарам на тие фанови, знам кои се, нема да ги спомнам, да не биде нешто. Знам, рекоа ми дека го тоа скршиле, тој катанец, и идеме ние во тој дел од таа отворената врата и после идеме во таа затворената, но отворена, но сега е така потпрена. Идеме во тој дел. Ние го знаеме како изгледа тој дел. Ништо страшно, ништо опасно, не е во тој дел. Океј. Беше блек. Значи, идеме тука, ние го знаеме овој дел. Значи, идеме. Како изгледа ова? Не знам, камерман. Значи, нема апсолутно ништо јако, ништо интересно. Некои даски, некои праски и уште да идеме тука и еве тука. Не знам овие зашо се овде направени и шо помага. Кабли само, ништо друго. Добро, ова не е баш за нас. Односно не е за YouTube, бидејќи има многу такви со тоа. Но, е, бидеме ние на позитивната страна и ќе си идеме нас со што ни е работа. И еве зборим за куќа. Значи, имаме Mystery Box. Вау. Овоа не е оволку, не е нигде јако. Искрено, тука се да се кај тука ово. Значи, ево да кажам уште одма. Ако нешто некој го, не знам, претседателот го гледа, шанса, ние не правиме, не кршимо, не зимамо ништо, нас ни е работа да го истражиме, да видиме што има, да покажеме на тие што е интересно да ме гледат, да им покажеме што е тука, ни зимамо, ни кршиме нешто. Тоа уште сега да се да кажеме, значи има тие тука што се за бампери, за ръкавици, некои други некои работи. И нема ништо јако, ништо посебно. Да испаднеме надвор и се јавуваме. Дојде крај на ова видео. Го истраживме, ништо нема опасно. Јас стварно не знаеше дека тука имало и дека има тераса од позади. Ја мислам дека за овој објект е доста, можеби некогаш пак ќе има видео, но ставиме финиш тука, не доаѓаме више. Све е видено, све е истражено, на памет го знаеме. Втор дом ми е ова. Оставете лајк, оставете субскрајб, да стасаме до тие 300 субскрајбери, мислам дека е време. Од мене толку, се гледаме во ново видео.